Греење на клима или дрва ќе биде поисплатлива варијанта за да се помине поевтино и оваа зима. Младите се категорични, климите се нивниот избор. Велат дека така се избегнува целата работа околу огревот, како сечење, цепење и редење дрва. Со едно притискање на копчето, велат, добиваат топол дом. Но покрај младите, на клим уредите се префрлаат и пензионерите, едни поради возраста и здравствената состојба, а други затоа што им е полесно. Иако дел преминуваат на поедноставната варијанта, сепак од Здружението на пензионери Штип велат дека огревното дрво и понатаму останува најчест избор кај оваа генерација граѓани, а годинава изненадува интересот и за дабово дрво. Да, значи, пензионерите се генерации кои се навикнати на огревни дрва, меѓутоа, еве, има дел од нив кои што веќе поради годините останале сами, тогаш тие веќе почнуваат да користат клима уреди. Меѓутоа, еве, сепак фактот е дека се задржуваат на огревните дрва. Па еве, и оваа година состојбата со огревните дрва е непроменета, тоа е минимален број на 20 до 30 помалку или повеќе наши купувачи на дрва. Така да, еве, во периодот што помина и што следува, ние веќе ги завршивме нашите обврски со пензионерите околу снабдувањето со огревни дрва, останати се минимални количини, кои се надевам во текот на оваа недела или идната ќе бидат сите снабдени за претстојната сезона со огревни. Има големо побарување и за дабовото огревно дрво, така да, еве, некој процент е 60-40 во однос на буката. Но сепак на терен анкетираните пензионери во Штип велат дека одамна ги замениле дрвата со клим уредите или пелети. Велат дека така им е полесно, почисто и поисплатливо. Не, не сме ние на дрва. Ние сме на клима. Поисплатливо е. Значи, супер е. И тоа, и тоа таман доваѓа. Е, ние сме на клима. Ние се грееме на клима, нон-стоп, нема, дрво не користиме. Исплатливо. Јас плаќам по 4000 денара секој месец, зимно време. Значи, поубаво е на клима него ли да правиш ѓубре со дрва. Дрвата се поскапи од климата. Струјата не е толку скапа. Немам. Сиромаштија, види, од луѓето пари земам. Па се крпувам. Што да правам? Не, јас се исклучиво греам на пелети. Поисплатливо е и е многу еколошки поздраво. Немам реакција од комшиите за чадот. И надвор кога излезам во дворот, гледам дека не се чувствува никаква миризба од согорувањето на пелетата. Мал простор ми завзима. Белењето исто во собите е рентабилно. Белам на секои 3 години, порано белеше секоја наредна година. Дрвата се малку понезгодни за повозрасни луѓе. Треба да имаш простор за складирање, па треба да тражиш сечач, па да ги цепеш, па да ги редеш, да имаш простор каде да ги сместиш. Така да на овие години... Е, ние на парно сме. На парно сме, на парно. Потопло е. Ние не се грееме на дрва, на струја. Ако не штедиш на струјата, ќе ти биде потопло. Ако исклучуваш и ако штедиш, ќе ти биде ладно. Греам се на клима. Па, кога сакаме се грееме, кога не се грееме. А на дрва, ако почнеш, не можеш да престанеш. Дрва, клима или пелети, секој си го бара најдоброто решение. Важно е, велат пензионерите, зимата да помине топло, а џебот да биде повеќе полн.